можам да попцам. Потоф е, значи, растурање. Поздрав, фамилио! Јас сум Никикс, добре дојдовте во ново видео. Прво поздрав до оној што доса штитил се поздравен само долку ми интерес со хештег Никикс, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Денеска што праиме? Праиме реакција на мојот брат Пајак, или е пајак, или е брат, сфаќате? Да не испадни после Никикс ти се лижиш ова она. Напротив, не. Зошто? Затоа што после такви бројки кои што јас ги добивам, на пример од 5 до 10 илјади прегледи во денот ги добивам, и ги добивам отприлика по 30, 40 субои и плюс, значи ти плюс некој пат ги добивам по едно 60, 70, после тоа се да испадни Никикс се лижи, значи од други, значи да не слушам такви работи заради тоа што стварно на мислам дека нема потреба тука за лижење, туку му правам реакција, јас да си створам контент, некој од кај мене да го дознаат него како пејач, доколку можно е, ако некој не го знае стварно. Значи, песнава за еден ден има, значи, 65.000 прегледи за еден ден. Редно е малце јас да го кажам своето мислење. Спотов го видов малце накратко, значи бев повеќе фокусиран на песната. Песната ете не ја слушав баш, баш да речем да застанам и да се фокусирам на тоа. Сега очигледно е да застанам и да ја слушнам песнава. Океј? Во стилот е овде полуден, сфаќаш? Никикс фем како што. Сега ќе речет, кој си ти за нас проти Пајак, сфаќаш? Океј, за сега, ефективе како и во прошлите два спотои, многу ми се свиѓат. Ќе кажам моето мислење за песнава, немојте да ме сватите хејтер, затоа што јас на претходната песна му направив, уште песната која имаше 7000 прегледи, да го дознаат стварно луѓе кои што не го знаат веќе, така да и сега ја имам та намера, така да немам ништо против. Ако кажам нешто лошо, мене не ми се свиѓа. Мада, мислам дека ова дете никој па нема да направи лоша песна, затоа што таков е стилот на песните. I just like Океј? Rain. Истиот продуцент, така? Истите прават Digital Box, така да мора да речам браво. Dark side, се ми е горе-доле, не можам да попцам. Сега сум, сега сум, сега сум dark side. Мислам, една забелешка. Све е тоа океј, значи тоа на бучит 300 на сат. Една забелешка ми е тоа што истиот стил е, истиот стил е. Сега ќе речете, ама Никикс ти многу се разбираш. Значи, ајде лупнете едно 900 лајкови ако сакате да направам баш професионална песна. Што е финтава? Значи, сега немојте да ме хејтате одма, туку ќе ви кажам што е целава поента на песниве кај Пајак, што исто звучат. Hellboy. Значи, слушајте сега. Значи, слушајте. Постанав Hellboy, казна е свето. Право. Значи, овој успорено темпо, истото и овде, сфаќате? Истото и овде. Успорено темпо и малат хајп. Бам! Ама тоа е интересно, тоа е интересно. Само според мене, мислам дека тоа, ете, нека гледа да го сменит. Според мене. А песниве, значи, си пукет, си пукет песниве. I just like the sound of rain. Dark side, се ми е горе-доле, не можам да попцам. Сега сум, сега сум, сега сум dark side, се ми е горе-доле, не можам да Значи, истава тематика да кажам, така да попцам. Значи, спотов е пукање, спотов е, значи, растурање. Ако ме разбирате. Сега сум, сега сум, сега сум dark side. Немој не се чуди, навечер други. Значи, ова е смената, океј. Прокоментирам за ова као рефренче, многу јако, многу интересно е и то папсам, значи, што се вика, нигде не го имам слушнато, така кај него прв пат ќе го слушнам, ќе кажам дека е оригинал. Коментари, пишите нон-стоп као, некој напишал као во типот на зошто го споредувате со Клинац, затоа што Клинац не може да го споредувате со други, затоа што Клинац тој вајб го смисли, сфаќате? Значи, тој вајб Клинац го смисли. А Пајак му го има земено вајбот и доста оригинално го има преземено, така да тоа ми се свиѓа дека е океј, значи тоа на саќаш да е преубаво. Така да затоа него го споредвет со Клинац. Други, кошмари, луди, луди. Дај ми, дај ми, yeah, дај ми, дај ми, се горам, горам. Океј, океј, чекај, чекај, не слушнав, не слушнав овде, не бев сконцентриран. Спотов е пре. Вечер други, други, кошмари, луди, луди. Дај ми, дај ми, yeah. Многу ми се свиѓат овие со балончинава што е назад. Дај ми, се горам, горам. Е, овие балончинава, значи, пуф, пуф. Yeah, од ова не си де. Dark side, се Мрч има направено, така да изгледа ќе биде во продажба. ми е горе-доле, не можам да попцам. Спотов е прејак, спотов е прејак, значи тие ефекти се многу добро направени. Сега сум, сега сум, сега сум dark side. О, прејако. Ова dark side, јас сум толку не значи тоа на едуциран и не можам да коментирам за ова Dark Side, не знам јас што е. Као темница нешто. Темница сум сватил дека. Све ми е горе-доле, не можам да папсам. Значи, толку е кечи, толку е она јако. Луди, луди, не сум тој да ти суди. Премногу се труди, труди, од сон не се уди. Уште сум дете, кажи. Ова беше прејако, ова беше прејако долу. Уште сум дете, кажи си нефер, ме дувна ветер. А јужни. Dark Side, све ми е горе-доле, не можам да папсам. Океј, добро е, добро, ми се свиѓа, само да го видам баш текстов. Дај ми, дај ми хед. Дај ми, дај ми се. Горам, горам е, од ова не си дел. Според мене нема толку смисла. Може и има смисла за него, ама јас не можам да ги сконтам, значи, јас сум, значи, па ја како личи ме малце, а личи ме малку, значи, не можам да му ги сконтам овие. Години, добро, ова можам да сконтам, као години луди, луди, као саќаш кога имаш од 15 до 20 години, одиш по женски, едно друго и тоа се луди години, не сум тој да ти суди. Добро. Премногу се труди, труди, од сон не се буди. Океј, текстов е она, интересен е. Сега сум, сега сум, сега сум Dark Side. Све ми е горе-доле, не можам да папсам. Сега сум, сега сум Dark Side. Све ми е горе-доле, не можам да папсам. Сега сум, сега сум, сега сум Dark Side. Све ми е горе. Искрено, значи за еден ден појќе имат пајак прегледи на песнава него два бона. Така да не знам што се дешава тука, не знам што се дешава, кои се матохриѓанеци ја земат сценава. Горе-доле не можам да папсам. Сега сум, сега сум, сега сум. Значи, ефективе рокет, ефективе мора да ги пофалам. Уу, шајм се, Де Ниро, Неко. Де Ниро, Неко. Да бегаме заедно. Шо да речам? Лично детенце, лично детенце, скоро колку. Ау, за никак се итерува, она ти најубав се правиш. Се смеам. Браво, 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 браво. Стварно на детево ја зема сценава. Ми е мило прво заради тоа што е охриѓанец. Сега немојте да мислите као зошо хейташ другиве, туку стварно јас сум као од Охрид. Мислам дека е добро некој, саќате, значи, ме разбирате што сакам да кажам, да не тресам многу зелена, да не се сватиме погрешно. Сите три песни што ги имат се реално, да правиме муабет, пукање. Значи, до некаде го стигвит Клинац, само Клинац пак, сега ќе речеме зошо го споредуваме со Клинац, заради тоа што Клинац мислам дека тој жанр го имат измислен, мислам дека жанр се викат. Ама пак кажувам, значи, ко Клинац нема би никој заради тоа што пак е свој. Значи, пак е свој и немој тука да се спори, мада Пајачево е добро. Ете, ако не му имате лајкнато, одете лајкнете му, ако сакате пишете му хештег Ник Све, ако сакате викам. А ние, ете, се гледаме, лајкнете. Се гледаме. Лајкнете, сабскрајбете, да се станете Ник Све, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Рапапа, па и ра.